склучил два договори со непосредна спогодба во четири очи со Пелистер и со Марковски. Двата во вредност од 10,5 милиони евра. Со Пелистер веднаш по неговото назначување на функцијата на 3 ноември 2016 година за сума од 5,7 милиони евра, а 3 месеци подоцна и со Марковски за сума од 4,8 милиони евра. Споредбено по гигаджул, Пелистер во моментов копа по 87,8 денари за гигаджул, додека во времето на Мицковски Пелистер копал по 96 денари за гигаджул, а Марковски по 90 денари за гигаджул. Ова е одговорот на нивните прозивки за цената по која сега се врши ископ во РЕК Битола. Еве какви договори во непосредна спогодба склучил лидерот на ВМРО ДПМН, партијата која сега го прозива АДР. Двата договори, а и ред други договори, се предмет на внатрешна и надворешна ревизија во компанијата. Резултатите ќе ги види македонската јавност многу брзо.